Да изкористите три фена, плаќате, два добивате во оваа акција. Како? Да купам уште два фена? Да, ама два добивате. Не знам, не сум во тек, што ми кажувате, не сум толку патена. Аха. А сакате акција да земете? Има акција, значи, три пара плаќате, два добивате. Сакате таа за недела обично ја правиме таа, да изкористите? Да, да е добро. Сигурно? Сигурно. Добро, добро. Не. Не. Зошто тоа е исплатливо? Не, хвала. Не? Не. Не, имаме потреба од тука. Сакате да ви направиме акција, три да платите, две зимате? Не, не. Едно останува кај нас, две се за вас. Сакате да една промоција да ви направам 30% плюс на каса? Не, чекай, не задржу да ме за***аш тука или сам не разбира. Сакате имаме за денеска 30% на каса плюс? Ке земе нормална цена само. Нормална? Ако дадете 30% плюс, може. А сакате 30% плюс на каса да го видите? Значи, колко е 650, уште 30% е 200 денари, 850 денари не изгледа. Ти бе, друго сме. Зашто? Значи, земи. Мене ме чути се само, изнеси го побрзо да не видат. Да не те видат на каса, побрзо изнеси. Бати? Бега, бега, бега. Послуша од мене, ја те част. Има некоја акција? Абе, има акција, ја ти го таа да бегла, да ајде, бега. Вози, вози, вози ке видате вие шеповите од позади, оди. Абе, земја, пеглата. Абе, земја, пеглата, бе, после надвор ке се најдем, ја и ти ке ми ја дадеш, ја ги препродавам нос, ја ајде. Не може. Абе, пегла е, што ти е, не е тоа криминал, пегла. Ово како крадење во тоа. Абе. Здраво, добар ден. Имаме промоција денеска. Ако се смисли мала, кратка реклама за Нептун, некој избора, добивате 30% плюс на каса или платјате 3, добивате 2. Само ова треба да го изчитате. Нептун, уживете. И кај ме најде денес? Ама не, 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 нема врска што. Ајде. Нептун, живете во изборот, не грижете се за доставата. Малце по-женствено така, Нептун? Како, малце по-шмекенски? Ај, малце по-така, по... Ајде. Не знам така. Зошто? Ајде, не па едно по, едно заводливо. Ајде, па по-нежно, нежно така женска. Нептун, вистински експерт. Нептун, живете во изборот, не грижете се за доставата. Че е скриена камера за Нептун. Јас сум Сашко Коцев. Ми е драго. И бевте многу добри.